Денес сум на посета во Росоман и во целиот регион и имавме средба со граѓаните и поразговаравме на неколку теми. Посебно сме заинтересирани за последните случувања околу политичката криза во Република Македонија и можните решенија на таа политичка криза, односно престојните избори кои ќе стават крај на целата таа неизвестност и политичка криза што моментално е во Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ е најголема и најодговорна партија и секогаш блиска со граѓаните. Ние и понатаму ќе останеме во контакт со граѓаните и блиски до граѓаните, затоа се и овие посети како денешната, целта на овие посети е да поразговараме со граѓаните, да видиме кои се нивните проблеми, да видиме што би можеле да сториме во тој дел, но во исто време да ја презентираме и новата програма, која е една од најголемите и најобилна програма досега во историјата на Република Македонија, каде што сме концентрирани многу на економските реформи, инвестициите, отварање на нови работни места. Тоа, впрочем, го правевме изминатиот период, последните 10 години. Тоа и ни е во план во наредните 10 години. Ние не сакаме да се занимаваме со интриги и да креираме политички кризи и проблеми на граѓаните. Ние сме овде да ги решаваме проблемите и да нудиме решенија. Имаме, за жал, нашиот опонент е партија која креира разни интриги и прави раздор во државата, прави поделба во државата, наметнува некои решенија кои за нас се секако неприфатливи, како што е јазикот или разни други поделби што на крајот водат кон некакви федерализации. Ние како одговорна партија сме спротиставени и никако нема да ги прифатиме тие предлози од опозицијата и затоа сега еве на вакви средби со граѓаните ќе ги споделуваме тие работи и даваме некоја алтернатива што ќе нуди развој на Република Македонија.